Повели, татко. Сакаш уште едно локумче? Сполај ти, снао. Доста ми е ова. Јас и така сега ќе наминам до кај меаната на Манас. Па таму со Гелета сигурно пак каве ќе пиеме, пак локумче ќе каснеме, сполај ти, доста е. Е, па тогаш нека ти е на здравје кафето, татко. А, фала ти, снао. На здравје, тате. Сполај ти, сполај ти. Сега вака, јас ќе поседам уште тоа тука, да се преесапам за денот, што да правам, како да правам. А вие, ојте и гледајте си ја вашата работа. Ајде. Нешто друго да ти треба, татко? Е, види се. Аха. Арно ми спомна. А една чаша маштеница да ми дајте да се напијам. Арно, јас ќе ти донесам. Ајде. Оти од сабајлево нешто не ми е арно. Ама... Ми се зборај од кафето, галиба, а? Како да не ти е арно, татко? Аха. Појди ти кај Екимо да видиш најубо што ти е. А, нема што да одам, знам од што ми е, на гладно срце го испив кавето. Чуки, сакам малку перис, перис да држам. Ами кога ти велев да поручаш, ама ти не сакаш. Е, сега. Ајде. Еве, повели, тате. А, така. Држи, држи. На здравје. Сполај ти. О, ајде се. Еле, да. Си седнеме на нашата маса. Таму ракијата и кавето ми се најслатки. А, ајде. Арно, да, арно. Ајде. Сме остареле, пријателе. Сме остареле и сме станале табиетлии. Додека бевме помлади, не гледавме на која маса ќе седнеме. Е, така си беше, Геле, така. Ама слушај, и староста не е лоша ако си здрав. Ето, што ми фали мене? Гледај ме. Арно си живеам, е, се без домакинка сум, ама ме чуваат. Арно е. Лесно ти е тебе, лесно ти е тебе, ти се погодија снаите и синовите, ти се погодија децата, те гледаат, те чуваат како мало дете. Е, така си е, Геле, така си е. Добри се. Не можам да се пожалам од децата, синовите вредни, работни се, снаите, слушај, ако печалев, Не жалам. Ете, сите сме заедно, живееме. Место арч да прават, тие од едното две прават. Е, тоа сакав да го кажам, ти се погодија децата. Така. Слушај, ама и јас си ги учам. Уште од малечки. Да си знаат како се работи, како се прави сермија. Туку, слушај, бе, овој Манас, бе, го нема нешто. Не се успал, бе, че кај влеговме ние. Остави, чекај, го викам, остави. Манас, а? Остави го, остави го. Тој си има голема мака. Аха, тој? Чекај, ќе го викнам. Манасе! Е, Манасе, бре! Ела вамо, бе! Добро дојдовте, пријатели. Здраво, здраво, живо. А, седни, бе, Манасе, седни, бе, дај, бе. Тука на муабет се фативме со Гелета. Абе, слушај, да ти кажам, арни сме. Простете што почекавте малку, ама јас имам една мака со... Знаеме, знаеме, знаеме за тоа. И јас ти велам да не ставаш камен на душа. Од пишаното не се бега. И слушај да ти речам. Дели ги. Да. Дели ги, дај им што сакаат, но ти без ништо да не се оставаш. Е, пријатели, јас со таа мисла се носам. Од лошо полошо, си реков нешто. Ете, гледаш, само расправи и па ајде. И викам, ајде да делам. Е, така. На кој каков му е грбот, таков нека му биде и самарот. А, така, на секој својот дел. Така, само ти без ништо да не се оставаш. Разбра? А, така. Умно велиш, умно велиш. Е. Значи, нивното нив, а моето си е мое. Е, така. Така. Што е нивно, нивно. Што е твое, нека си е твое. Арно ти вели Геле. Туку слушај, те, одамна ние седиме вака без ништо. Ти да станеш, бе, да донесеш од таа нашата. А? Се заборавивме од муабети. Ајде, ајде, веднаш. Добар ден. Добар ден, дете. Кажи, бре, дете, што треба? Ме пратија од дома, троа манџа да ми дадеш. Е, Геле, арно го подучи со тоа што му рече и за себе дел да си остави. Море, ти текнуваат такви работи. Останало во мене нешто од еврејската крв на дедо ми. Ајде да се напиеме. Аха, ајде. Еве, од вашата. Седни, Манас. А и за мене една чашка си. Седни, де, седни, ајде. Седни си. Од кога ми го кажавте онај муабет, а? Ми олесна малце на душава, Геле, ми олесна. Е, така. Ајде. Поинаку гледам на работиве, поинаку. Е, ќе туриш ли да турам? Јас ќе викам. Јас. А, така. Така, прво за тебе. А, така. Па. Таа е. За Гелета. Геле, пробај. Да не сум ја утнал работата. Галиба не си, бе, Манасе. Ајде, Господ нека дај здравје.